Opština Zrnovci je biodiverzitetska žeška točka во која е најден релативно мал простор се сркјаваат неколку ендемски видови. Во рамки на програмата за сочувување на природата во Македонија, финансиски поддржана од Швейцарската агенција за развој и соработка, во селото Моралдвиз, за кое се знае дека било епископско седиште, петвековните платанови стебла се заштитени како природна редкост. Некој да толку далеко дека можно е да овие платанови стебла се стари околу 1000 години. Значи од времето на Свети Климент Кирил почнале да се носат овие платанови стебла во Република Македонија, на просторот на Македонија, така да претпоставка е дека од тоа време некаде, значи и овде се насадени овие платанови стебла. Стеблата се реставрирани, а околниот простор партерно е уреден. Со својата посебна убавина и раритетни вредности се издвојува и кањонот на Зрновска река. Истражувањата покажаа дека водата содржи 16 промили кислород, а постојат и алги кои се индикатор за кристално чиста вода со квалитет кој може да се споредува со реките во скандинавските земји. Реализиравме проект, тоа е екослика Зрновци. Дојдовме до изворедни резултати. Се утврди дека навистина по кањонот на реката Зрновка изобилува голем број на растителен свет кој што е редкост во Република Македонија. Главно обележје од макроинвертебратите или од безрбетниците кои што ги населуваат водите на Зрновска река е и поточниот рак Аустропата мобиус торенциум, некои тврдокрилни инсекти, а меѓутоа од особен интерес е и ларвата на вилинското конче кордулегастр. За запознавање на младите генерации со биодиверзитетот во регионот, во основното училиште е отворен ресурсен тренинг центар. Имаат за задача да подготват постери на кои што ќе го прикажат локалниот биодиверзитет и искрено морам да признам дека беа на висина на задачата. Во Општина Зрновци се работи и на зачувување на културното наследство. Археолошкиот локалитет Црквиште или рано христијанската базилика, кој бил духовен центар во средновековието, е целосно обновен, а отворена и етно куќа во која се поставени поголем број експонати кои немо говорат за начинот на живот на традицијското семејство.